Она што размислував за лесно метро пред малку што ви кажав, идејата е не да се прават два колосека, сега каде би се направиле. Она што ни е потребно за овој систем ни се, значи, замислено е како едно колосечна пруга, 3 метри ни треба габарит, ширина. Од едната страна на Партизанска би можеле да го внесеме, заземајќи со мал дел од можеби велосипедските патеки, едната би ја зазеле, меѓутоа би ги реорганизирале велосипедите од едната страна на Партизанска, така, во двете насоки да се движат, а од едната би го резервирале едната патека велосипедска за тој систем и би се разминувале возилата, бидејќи ќе е едноколосечна пруга, би се разминувале возилата на станици кои што би биле сообраќајот така организиран и планиран да возила кои што идат во спротивни насоки во ист момент дојдат на тие станици и се разминат. Значи, само тука ќе има два колосеци и тоа би можело на таквите места да се, да речеме, заземе веројатно дел од едната лента од булевард Партизански одреди или ако има зелени површини кои што би можеле да бидат искористени за